Најавениот ремонт со кој ќе ги раздвои своите активности во 5 бизниси ќе ги продлабочи врските со кинеската Гили и ќе одвои својата единица за електрични возила преку котација на берзите следната година. Производителот на автомобили постави цел на оперативната маржа од 8% за 2025 година, што ќе се зголеми на повеќе од 10% во 2030. Исто така, има за цел оперативен готовински тек од повеќе од 2 милиарди евра годишно помеѓу 2023 и 2025 година, од повеќе од 1,5 милиарди оваа година, што ќе се зголеми на повеќе од 3 милиарди евра во следните 5 години. Извршниот директор Лука Демео, кој го презеде управувањето со Рено во 2020-та, се впушти во радикална ревизија на работењето додека производителот на автомобили се обидува да се движи низ тешката и скапа транзиција кон електрификацијата. Главната оска на стратегијата е одвојување на бизнисот со возила со мотори на согорување, кој ќе биде сместен во заедничко еднакво вложување со кинескиот Гили и од единицата за електрични возила, која ќе биде наведена во втората половина на следната година. Овој потек се очекува да му помогне на Рено да собере средства за развој и технологија на електрични возила и да го намали јазот со поголемите компании, како што се Stellantis. Ние создаваме независни бизниси фокусирани на структурно попрофитабилни активности, отворени за надворешни инвестиции, секој изграден околу домородниот сет на технологии, рече Демео. Користејќи спортска метафора, тоа спореди компанијата со спортист во петобој кој ќе се бори да освои златни медали во сите 5 спортски дисциплини. Двата најважни чекори се однесуваат за одделите за електрични возила и автомобили со согорување на производителот, наречени Ампер и Пауер. За Ампер компанијата бара надворешни инвеститори. Рено планира да го задржи силното мнозинство во Ампер и смета на поддршка од потенцијалните инвеститори. Рено се стреми проценката на дивизијата за батериски електрични возила да достигне околу 10 милиарди евра, велат познавачите на ситуацијата. Таа проценка ќе ја надмине моменталната пазарна вредност на Рено од 9,4 милиарди евра.